Две прекрасни девојки и два предлога за нашата Макто петлица оваа недела. Тамара Тодевска со Брод што тона и Викторија Лоба со Еден единствен. Тамара... Една единствена. Тамара, повтор пат си во недела попладна и со Стажна љубов, Стрекна песна, имаш огромен успех и во нашата емисија. Неколку недели поред беше на првото место. Многу ви благодарам. Наместено ли беше тоа? Најверојатно. Првото место на радиски фестивал? Да, за тоа гласа радијата из цела Македонија и тоа ми е на вистина драга награда, пошто сепак нели ние за тоа работиме, за да ни се слушаат песните. Така и ти мислам, Галиба нели рече? Тоа и јас говорам. Тогаш да. Е, стварно е однак, тоа многу многу убава награда. Јас знам дека гласав за број 14 на Евровизија, ама не знаев дека сите гласали за Викторија Лоба. Па добро, за мене така поредовно сте гласа, нели? Јас сите награди ги земав. Ако беше на место, не, аз ке бе в прво место. Да, тоа беше на изјава. Па, супер, добро, види, и седмо место е добро, иначе ке бе в 25-то. Замисли. Како ги доживуваш тие спекулации постојано дека има еден куп нерегуларности во нашата музика? Па, не знам, јас по втор пат настапувам на фестивал. Значи, настапив на Макфест, нели од кога постојат овие сите награди. Настапив на Макфест пред оваа година и земав сценски настап. Настапив и годинава на Скопски фестивал за прв пат и земав и та седмо место. Доста така почестено наместено. Тамара, само ти мислам дека од сите... Песна беше осма на Макфест. Само ти од сите музички звезди во Македонија излаза јавно на телевизија и кажа дека има некој што ги мести тие фестивали. Што видна со тоа? Си уште го држиш истиот став дека тие се наместени и докаде отида случајот? Ќе видим на време. До второ место. До второ место. Не, секако да на Даниел ова победата не е спорна. Тоа се знае. Сега ќе видиме за понатаму. Али не е заташкано, него се работи на случај. Јас се надевам дека ќе излезе вистината. А Викторија, имаш ли ти впечаток дека се местат фестивали или само Тамара го има истиот впечаток? Не сум учествувала. Кажи наискрено. Чекај малце. Ја од оваа година свати. Извини што прекинав. Од оваа година дека има местани фестивали. Година јас сватив претходно се правев дали има на луда или на нормална, не знам, али не сакав да верувам дека такво нешто може да се. Мене не ми во принцип не сум пеела на други фестивали, ти кажав. Ви кажав на вас, нели, освен Макфест и Скопски фестивал. Така да немам искуство за тоа дека не се местат фестивали, се местат сите тоа го зборуваат, меѓутоа се местат и тендери, се местат и многу повеќе работи. Да не отвараме, се местат и Евровизи на европско ниво. Така да сите тие шушбуш муабети се мислам дека не потребни. Добро, Тамара, ти можеш да ни кажеш, например, докаде е свадбата, венчавката. Ей, тоа ја чека. Кога? Кога? До година. Се вери пред некој време, честитки, затоа и цветаш може. Како гром од ведро небо ме удри, да. Како те побара? Многу убава. Како ме побара? Да. За доручек. Доручек, мислам, мој доручек е вашиот доручек. До кревет? Не, ни донеса доручек, на кој што имаш отпиле млеко. А значи наместено би? Значи се беше наместено, се беше исценирано, имаше отпиле млеко и имаше една тацна која што беше поклопена, единствена, од целата маса. Дали ви се верува дека не ја приметив тацна? Па, кој што тука си станал од спиење? Не, и почнав да јадам, уопшто не ја ни гледам ја таа, нели, тацна која што е единствена покриена на масата. И почнам да јадам и Александр ми вика, мага пре, оу, не јадам ја ова. Тебе будало на како можеш да не го приметиш ова единствено што е. И така, баш ми многу во. И ми посагувам на сите да го Викторија, колку си близко ти до нешто такво? Или колку далеко? Па не знам, тоа не зависи од мене, од тацните зависи. 50% готово. Дали ќе ги најдам? Може да ни поземиш ако може. Заљубена си во врска? Да. Еј да. Значи 50% завршена работа. 50% завршена, шо ми викам. Ти сакаш? Од мене 50%. Зарази. Припремите? Ке има голема венчавка? Па јас некако сакам многу убави, многу убави. Од секогаш што сум сакала да имам огромна невестински фустан и така. Не верувам дека се сите обичаи ке ги испочитуваме, али
ќе биде, јас би сакала да има само забава за да се одбележи нелијете. Кум или старосватица Катерина Ивановска се подразбира? Па најверојатно, не најверојатно, него две старосватици ќе имам. Пошто не можев да се одлучам и двете ми се многу блиски и многу драги, и Александра и Катерина, така што ќе имам две старосватици. Се распрашав и можно е, и може. Луба, тебе ти видовме и на еден календар, мислам дека минатата година беше, во доста провокативно издание. А, мислам дека беше пред три години. Да, пред три. Толку помина. Какви беа реакциите, сепак, на... во Македонија едно толку провокативно сликање, издание? Па, не знам ја што подразбираш под провокативно, баш бевме секси пилни, во секој случај. Се даш скромно. Можеме да покаже. Слушни, ова за мојот сопруг, ова е било скромно. Па не, добро, види, секаде каде што превладува естетика, се е убаво, според мене. И Чедо Поповски одлично се заврши својата работа. Така, имавме и убави локации низ Македонија, кои што, ете, јас во изворите на Свети Наум 8 степени, крај на октомври месец. Така, едно убаво искуство, 45 минути. А би прифатила ли за одредена сума на пари не толку скромна фотосесија? Но, мислам дека не. За 25.000 евра, колку што е првата награда, например, на Скопски? Колку ми... 25? 25, не? 20, да. Додадам. Би се сликала? Не. Тоа деска. Чекај си прат мовет. Може ја ти збрема они две да си прат мовет? Тамара би прифатила ти? Што? За одредена сума пари, провокативна сликање? Па ја мислам, под провокативно не знам што подразбирате. Не смее да биде невкусно. Па не толку скромно е така како што. Невкусно, ако биде во никој случај. Невкусно не би сакала да биде, али зашто? Да, сликите во секој случај беа прекрасни. Мене ме интересира кога ќе го имаш првиот солистички концерт. Епа сега со Марс, со наградата ја добивме универзална сала. Да. Не планирав универзална, али би сакала ете нешто поинтимно да биде. Мислам, не знам, малце нема да ми биде доволно само за 2000 луѓе да набрам концерт. Колку собира? Колку собира универзална? Близо 2000. Така? А сега не 2-3 да се направат, ете, би сакала. Да тоа биде така интимна варианта. Твоите планови? Па, моите планови за концерт моментално не. Се работам малку и на други полиња. Музички, нормално. И, да. И моментално мислам дека не е време, меѓутоа кога ќе биде нешто навистина што го немало во Македонија. Нешто слично го имаше во Охрид, нема да сега да откривам све. Ама ќе биде многу, многу, многу интересно. И мислам дека ќе биде сигурно наотворено и нема да се наплакат карти. Ке спремате спот за песнава? За песната од Скопски фестивал? Да. Не. За Скопски фестивал ќе се остане настапот. Беше навистина одличен. Се надевам ќе добијам и поубави снимки од тие од YouTube, за да може да ги вртат секаде. Така имам една нова песна, која што сигурно после нова година ќе снимам и за таа спот. И ќе биде изненадување.